Говорот на Веруника Франко пред Венецијанскиот суд. Верите дека со признање ќе си го поштедам животот? Но не! Ќе ги одречам и нема да подклепнам на обвиненијата кои вие ми ги натуривте. Зошто ако ви ја дадам мојата лага, ви ја дадам мојата душа, а тогаш би загубила се што некогаш сум била. Мојата љубов, моите зборови, моето срце. Би живела, да, но како некој друг. Ова не е избор, но ќе ви одговорам. Не сум ги бројала моите љубовници. Колку мина ги имало? Не знам. Јас не сум вештерка, нити некаква магексничка. Ви велам, јас не сум магексала никого. Ме прашувате дали сум го предала телово на некого кој не можел да ми ја плати цената. Ке ви одговорам. Јас го дадов срцето онаму каде што богатствата немаа никаква вредност. Ке признаам, признавам. Како девојка љубев машко не сакаше да се ожени со мене од каприц. Ми велеше, Вероника, романтиката нема место во бракот, туку во поезијата. А во бракот, е таму има место само за политиката. Признавам, имав мајка која ме научи на поинаков начин на живот. Најпрво се противев, но подоцна научив како гордо да се носам со него. Го направив она што беше необходно за да преживеам. А кои други професии би ми ги дозволиле? Како да преживеам ако не можам да се омажам? Што да правам? Еве ова се моите гревови. Признавам дека ја преферира слободата на куртизаната, а не послушноста на сопругата. Еднаш мајка ми рече, секоја жена може да е син на облеката, и мажот веднаш ќе дојде. И беше сосема во право. Да, без исклучок. Но куртизаната знае дека тоа не е се. Таја негова и величивна трешната убавина. Незината мок и сила доаѓаа токму од овде. Тоа го знаела Клеопатра Антонија Теодора. И мора да сватите едно нешто. Куртизаните, тие не ги крадат мажите. Тие им го даваат само она што сопругите не можат да им го дадат дома. Тие се писмени, учени, вешти. Разговараат латински, зборуваат за политики, војни и битки. Се смејат на глас, ме чуваат. Рецитираат поезија и пијат црвено вино. Тие се весели, смели, но над се, тие се чесни. Куртизаната е слободна. Таа не припаѓа никому. Научила како да се сака себе си, за да ја сака љубовта. Но она вистинската, она изворната, она чистата љубов и е спремна да направи се за неа. Куртизаната, таа во тоа обштество била над сите. Таа ги задоволувала мажите на оно начин на кој никого не го можел тоа. Ниту една жена го не можела тоа. Не, не ваше височество, јас не завршив. Сите вие копнеете по онаа кое што јас можам да ви го дадам. Но не можете да поднесете да гледате толку моги во една жена. Нас жените не наркувате Божи дар. Но нашиот копнеш, нашата потреба за љубов, таа за вас е валкана. Вие ја наркувате ерес. Таа за вас е грев. Кажете ми. Има ли поголем грев да го стверназете она без кое не можете? И за последен пат. Да, секам. Секам што немам друг избор, но не секам за мојот живот. И благодарам.